Викендот ќе го заокружиме со променливо облачно, но и ветровито време. Во најголемиот дел од земјата имаме засилен, на места и силен ветер, кој на моменти и на места достигнува брзина и над 70 километри на час. Кон крајот на денот и во текот на ноќта ќе имаме и повремени локални врнежи од дожд, почнувајќи од западните и северните делови од земјата, а во текот на ноќта ќе се прошират речиси насекаде, а на места ќе бидат и поројни, проследени и со ретка појава на грмотевици. Ваквата временска состојба ќе продолжи во текот на утрешниот ден, па и утре во поголемиот дел од земјата ќе превладува променливо облачно време, на места со повремени локални врнежи од дожд, како и ветровито. Во текот на утринските часови во Скопје утринска температура од 8 степени, дневна прогнозирана температура до 16 степени во Скопската котлина со повремени локални врнежи од дожд. Куманово дневна температура до 15 степени, во Велес 16, Тетово 13, Маврово со утринска температура од 5 степени, дневната температура таму до осмиот степен. 8 степени утре и во Крушево, во Дебар 13 степени, Прилеп 14, во Битола 15, во Охридско-Преспанскиот регион дневна прогнозирана температура околу 12 степен. Во Гевгелија дневната температура утре до 18 степен, како и во Дојран, Демир Капија 17, 17 и во Струмица, таму во текот на денот со повремени локални врнежи од дожд кои ќе бидат проследени и со ретка појава на грмотевици. Во Кавадарци и Радовиш утре дневната температура ќе се искачи до 16 степен. И во североисточниот дел од земјата не очекува променливо облачно време со повремени локални врнежи од дожд, дневна температура во Крива Паланка до 15 степен, Свети Николе и Виница 16, Штип 17, во Берово утринска температура од 4 степени, таму дневната температура до 11 степен. Променливата временска состојба ќе продолжи во текот на следните денови, ќе се задржи променливо облачно време со повремени локални врнежи од дожд, ќе имаме и опаѓање кај дневната температура, па во вторник таа ќе биде до 16 степен, во среда до 14, во четврток веќе во интервал од 6 до 12 степени. Овие врнежи од дожд кои ги гледаме во текот на следните денови ќе бидат со променлив интензитет. Останете понатаму со програмата на Телма и пријатно.